17-тото издание на Меѓународниот фестивал на европски филм Синедејс ќе се одржува во периодот од 8 до 18 ноември во организација на Младинскиот културен центар. Филмовите кои ќе се прикажуваат ќе бидат поделени во неколку програмски целини: официјална селекција, Сине Балкан, гала програма, музички документарци, МК во ЕУ програма, ретроспектива на Милош Форман, Eye on Films, МК кратки филмови, студентска програма, детска програма, спешал скринингс и богата придружна програма од работилници, како и богата музичка селекција од концерти во специјалната програма на фестивалот Синедејс. Во рамки на гала програмата ќе се прикажат 21 филм од врвни режисерски имиња и наградувани на фестивалите во Кан, Сан Себастијан, Венеција, Берлин и Ротердам. Градоначалникот на град Скопје ги повика граѓаните да уживаат во одличната селекција на филмови и културно да се збогатат преку следење на проекциите. Веројатно, како резултат на сериозен број на девијации што ни се имаат јавено во изминативе години. Што се па резултат, веројатно, на погрешни вредности. Или луѓе со погрешни вредности на погрешно место. Имаме една сериозна девијација да богатството во животот го гледаме исклучиво од материјален аспект. Збогати се преку ноќ, ќе се збогатиш ако гледаш добар филм. На една ноќна представа можете утре ден да се разбудите побогат како човек. Богатството не секогаш, така речи никогаш не е во материјална смисла и тоа е всушност и белегот на фестивалот. Да упатиме апел и до помладата публика која што дојде тука, меѓутоа и општо до јавноста, дека богатството е во добар филм, во добра книга, во добра музика, сето тоа што го промовираме како вредности, да се вратиме на промоција на вистинските вредности, што еден живот го прават поубав. На Синедејс специјално допатува и филмот The Favourite на Јоргос Лантимос, филм чија што премиера се случи на овогодишното издание на Венецискиот фестивал, а ќе почне да се прикажува во кината дури следната година. На фестивалот ќе се одржи и долго очекуваната македонска премиера на филмот Хеј на македонскиот режисер Васил Христов. Покрај останатата програма во рамки на Синедејс ќе бидат организирани и индустриски работилници, во чија тематика ќе бидат разработени проблемите кои македонските филмови ги имаат при дистрибуција на филмовите. Во однос на уште еден новитет на Синедејс, годинава тоа е прв пат се организира индустриски денови, да речеме така, да ги наречеме Сине Индустри филмски маркет, кој што ќе бидат дводневен настан и посветен е на дистрибуцијата на филмови, еден сегмент кој што жешка тема е ова секаде во светот, особено како технологијата го менува овој сегмент од филмската индустрија, на кој што ќе бидат поканети, се поканети селс агенти, продажни агенти, дистрибутери од целиот регион, поканети се претставници на VOD платформи. Ова е, како што реков, дводневен, поделено е на панел дискусија и питчинг сесии, како и состаноци еден на еден, за да се продискутира повеќе за можностите како филмовите да излезат надвор од границите на нашата. Жири комисијата во официјалната селекција ја сочинуваат Верица Недеска, актерка, Бригита Матнеј, финансиски консултант од германскиот фонд Бранденбург Медиа Борд, и професорката по филм и теоретичарка Александра Накиелски.